Центарот за интеркултурен дијалог од Куманово денеска организираше завршна манифестација за првачињата од основните училишта Вук Караџиќ и Наим Фрашери. Активноста е во рамки на проектот Инклузивни методи за деца со различна позадина, кој е од Еразмус Плюс К3 програмата. Координаторот на проектот Нами Исаки истакна дека проектот почнале да го реализираат минатата година, а досега имале четири заеднички работилници. Мислам дека ова е многу добро за нив, за да почнеме да работиме со тие деца од тој одделенија, бидејќи многу е битно и за нив да почнеме да им објасниме што е инклузија, иако што се многу мали, можеби и не знаат да читат, ниту ништо друго, многу е битно со нив да се почне да се работи. Во рамки на овој проект имаме организирано неколку размени, бидејќи проектот е исто така во други 10 држави, освен Македонија, европски држави, и ние во нашата држава сме имале тренинг за наставници, кој што се одржа во септември, и каде што наставниците има можност од различни ментори и експерти на оваа област да знаат повеќе што е инклузија и како да работат со овие деца. Веќе ги избравме овие две училишта, бидејќи се единствените во нашиот град, каде што се едни до други, но исто така мислам дека може многу уште да се доработи со нив, за да успееме уште многу повеќе проекти. На работилниците се опфатени повеќе од 120 ученици и осум наставници од двете училишта. Беа разработени повеќе, значи, техники. Тоа се техниката лимон, техниката љубов, кај кого е шамивчето и животот на боите. Целта е, значи, од работилниците произлегува повеќе продукти и тоа се хамери за љубов со срце, значи, беџеви повеќе, лепено овошје, платно со отпечаток на дланка, многобројни цртежи, исто така и детски игри. Целта е, значи, учениците се зближија, се запознаа најпрвин, се другаруваа, кажуваа некои зборови на јазик различен од својот, така да супер ни помина. Се надевам дека ќе продолжиме и понатаму со партнер училиште. Kemi fillu me katër punëtori, së bashku me shkollën e Vuk Karaxhiqit. Државме работилници во кои што главна цел им беше да се зближиме сите заедно, да научиме неколку зборови од туѓиот јазик. Работилниците поминаа многу убаво, се зближивме, направивме многу интересни проекти и цели кои што денеска ќе може да ги видите. Се надеваме на понатамошна соработка. Завршната манифестација од проектот Инклузивни методи за деца со различна позадина ќе се одржи на 23 ноември, а ќе присуствуваат гости од неколку европски држави.